Чекај, накратко престани да скролаш. Што ако ти кажам дека некоја објава може да биде точна и повторно да биде манипулација? Звучи чудно, зарем не? Ајде да објасниме. Замисли, во твоето училиште се шири видео од кандидат за претседател на класот. Како на еден состанок нервозно му одговара на професорот. Видеото е реално, се случило, но не го гледаш целиот разговор. Гледаш само 7 секунди каде тој делува арогантно. Одеднаш тоа е насекаде, во групи, на стори. Сега веќе прашањето не е дали видеото е реално. Прашањето е што не гледаш. Сега замисли ја истата ситуација, но овој пат не станува збор за претседател на класот, туку за претседател на држава кој е кандидат по втор пат. И некој од друга држава почнува масовно да споделува стари видеа, делови од говори, грешки од минатото, но селектирани и пласирани, со цел да влијаат врз твоето мислење. Фактите можеби се точни, но намерите не се јасни. Ако некој измисли нешто што не се случило, тоа е дезинформација. Фокусот е на вистинитоста. Ако некој земе вистинен момент, го извади од контекст и го турка агресивно за да те наведе на одреден став, тоа е манипулација со информации. Фокусот е на влијанието. А ако таа манипулација доаѓа организирано од актери од друга држава, со цел да влијаат врз избори, ставови или стабилност, тоа е странско мешање. И тука доаѓа најважното. Кај странското мешање и манипулација, прашањето не е само дали е вистина, туку зошто се шири токму сега, кој стои зад тоа, кој има корист ако јас го сменам ставот. Вистината може да биде искористена како оружје. Не мора да те излажат, доволно е да те насочат. Ако некој друг однадвор знае што те лути, што те плаши, што те дели и го турка тоа секој ден, тоа веќе не е случајност, тоа е стратегија. А ти? Или ќе бидеш публика, или ќе бидеш свесен и ќе ја препознаеш опасноста.